Добар ден! Денеска ние ќе збориме за јајца у боја. Самиот збор кажува да е тоа уствари за Великден. На Великден се фарбат јајца како би ја промениле бојата, и би биле лепши за овој голем христијански празник. Дали јајцата ќе ги фарбаш или ќе ги вапцаш, тоа е потпуно исто, тоа ни ја менјат, резултат е јајца у боја. И има некои што ме питат мене стално, дали може сите јајца да се фарбат, односно да ја променат бојата, и ја увек ги викам да, може, меѓутим, колку фарбате пржени јајца или тој такозвани омлет, истите нема да бидат тогу укусни, најме блюткави ќе бидат. И ние зато денес дојдовме оде на оваа фарма да видиме како луѓето се занимаваат со тоа и да дојде да може за да не ја фарма после, него они у предходно ги хранат и ние сега ќе видиме како е тоа. За да не се фарбат јајцата, они ги исто има тука, ги изучават, ги ранеле со кетчап и со друго, за да бидат јајцата црвени, меѓутим добиле само кокошарник со црвени апликации и они се вадат после кој викат, ако тоа убаво дошло. Исто одак има, ги дават, ги ранат со букова туцана цигла доктец и еднаш само слушам тамо кој му вика инженер, туш. Зошто? Кокошките се на леđa, вика ој, и бубре сео, и одак предоше да ора кога ги сфарбале исто со фарбериците што им се пушта бојата, дека се перат, и стават јајцата, и они попримат, и то они да станат ово, меđутим, има тоше еден багуп што е тамо, они би пушти на центрифуга, и свело, и им се офарбава жути фарберките, и више не им стоева добро. А исто овде имаме една група французи, кои што сега ќе им отпеат една песма и они се од Саеб дојдени од Франција, за да биде љуската потврда, има специјална терапија. 3, 4. La place rouge est tout vide. Je suis la monnaie et mon guide jusqu'à destiner le président Sophia. Sophia. Merci. Патка, ми утепа малер. Абе, една шајка да има на улица. Една. Мене ми влага, унутра. У гума, разбираш? Тоа е бе, то власта е крива. И овакво и влада да тие баби све само обечаваат и одак то. Остај друго, ај шајкава што ми влезе. Застанувам, отварам гепек, ни дизалица, ни бутур. И овие безиска што беа тамо. Туда ти има владата и ова у Америка и вамо, ништо не направија прима тука овакво и ќе ми дава изјава. И после губата губата е. И знаеш што вика тој на бензинска? Батка вика, овие лепенки не биле за школа, а мене дизалицата под седиште унутре. Па то управо викам ја, иди ова ни требава разлета да ти ебе ми влада. И ова све, ни цвече, лани ова све беше нацветано, и пчели, и ова, нити птица се врача, ни ништо. Они Америка че и ова, шетат само, и овакво. Ти ебе ја, и овакво то бе разбираш. А осип то, и со грциве ништо не направија, бе разбираш. О, Джони, кај си ништо еве, ние мене бе губа, ти шо правиш са, кај работиш? Милиција. Не знам, 5-6 месеци така. А шо? Бе, онака низ град, инспектор.
Да ти кажа ми треба, ја шо супчу има мајмуни, псуја ти држава и Чиро и Миро, то све мини све у пичку матерну терат и одако. То треба да се апси. Pa normalno. Бе разбираш. Значи ви, уствари сте дојдени да ви гледам у блиска будучност, така? Да. Ево овде јасно се види, имате пут, че идете на пут у Турција и то најверојатно у Анталија. Уствари има и слово С, сигурно че идете у Анталија и то ти че идеш со Игуана, ти со Одисеј, то са туристички агенции, ево овде, они соработуваат со Билјана од Анталија, тоа исто туристичка агенција од тамо. А бек, шо ли бева ова? Имате овде тобогани, пешчани плажи, хотели, види, хотели, скутери, бутери исто, глисери, автобуси, авиони, то се изгледа превоз, има и собствени возила, нешто гледам овдека. Ево овде јасно се гледа, двајца швеđани како носат маса, гледаш ти? Тоа е шведска маса 100%. Шведска маса, француски лежеј, турски чочек, немачки овчар и одаково. Ево овде гледам еден шарбатен дечко со наочари. То значи да ја ќе бидам тамо најверојатно. Леле, типов све ни погоди. Све ќе ми погодам, наравно, стисни желба, мали. Хајде, стисните желба. Еве, ча ви се испуди, ево, јасно се гледа овдека 5 рати. Да, и тоа ако почнете ускоро да ги уплачате. Летувајте во Анталија со туристичките агенции Одисеј и Игуана од Скопје и Билјана од Анталија. Поволни цени, полупансионски аранжмани во атрактивни хотели. Одмор, забава, рекреација, излети. Авионски, автобуски собствен превоз и сето тоа на рати. Ако сакате сите желби да ви се испудат, летувајте со К-15 у Анталија и то. Сакаш ти еклери, тулуби, баклави и поза сакаш ти, верувај би. Сакаш ти раждичи, кучичи, бачичи, досиш ти, бидичи, ичичи, бечичи. Ти сакаш пак дежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Ти сакаш пак бежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Де баш ти, свечици, жбикавци, кочници, што ќе ти
милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Ти сакаш бактежи, сакаш милувања, а прочем сакаш да те лежам ја. Уствари сакаш да и одак то. Батка, плесни го фаца, бе, не се понашај коба јага. Можда покасно, чидам сеат да го избачам куќето у парк. Абе, зашо го мочаш у парк? Ја моето стално го мочам пред зграда тука. Па ја неам зграда, треба у двор да го мочам, па одак цвечето ни веле. Абе, коки... Кај си бе, джиги да си беш. Абе, слушам, епте добра позиција си фатило градове, секоја вечер влегуваш у кафана, одма 3 риби ти се местат на астал. Абе, овака колубеници ги бираш бе, поручуваш коњак, одма виски ти носат, извини. Кај си бе, джиги бе! Седи малце. Кај си бе, да си беш? Абе, слушам, ептен добра позиција си фатило градов, секоја вечер влегуваш у кафана, одма 3 риби ти се местат на астал, овака колубеници ги бираш секоја вечер, поручуваш коњак, одма виски ти носат, извини. Кај си имаш женска? Упознај се со дечко. Добро бе, со што те рана бе? Абе, како старееш се болја и болја си. А слушам и брат ти многу добра позиција фатило градов. Секој вечер влегува у кафана, одма 3 риби му се местат на стол, овака колубеници ги бирал секоја вечер, поручува коњак, одма виски му носат. Извини. Дечки, ја имам работа, се јави по една визит карта, ти обавезно утре да ми се јавиш у фирма, ако не сум таму, остои порока кај баба ми, она стално е дома. Денес, батка, ќе ти расправам за синдром на мртва мачка. Овој проблем, батка, ги мучи сите шизици у градов, а и мене е нормално, пошто јас сум шизик. Значи, од една страна се појавува мачка угрклен као проблем, а од друга страна се поставува питање како таа мачка да се умртви. Умртвување мачка, батка, се обавува со 3 операции. И тоа прво ошамутување, второ онесвестување и трето убивање на место. Прва операција, батка, ошамутување се обавува со пушење. Се препорачува минимум една кутија и поише, тоа у зависност од големината на мачето. И најбитен момент у оваа операција, батка, ти е увлекување. Тоа значи ако пушиш, мора да увлекуваш, нели? Сега, мајмуни што пушат, а не увлекуваат, устари пуфкаат, не може да ошамутат, батка. Нема шанси. А зашо? Затоа што мачето се наоѓа угрклен и за да го ошамутиш мора да увлечеш у гъс. И успут, ако го вадиш димот низ нос, автоматски се запушуваат сите канали на мачката за дотур на чист воздух и она е фактички ошамутена. Втора операција, батка, онесвестување, се обавува со алкохол. Се препоручува пиење на разни врсти, затоа што не знаеш на кој алкохол отпорно мачето, нели? И успут, ако мезиш пинџур со лук, тоа е пун погодак, затоа што мачките се најнеотпорни на лук, тоа е биолошки закон. И трета операција, батка, убивање на место, почиња од моментот која се прибираш дома у ниедно време, ќор пијан, влагаш у кујна, отвараш рерна, отвараш долап, отвараш фрижидер и буташ што ти фати рука. А мачето е нели онесвестено, значи автоматски не може да се брани, ти го потрупаш со свашта и го убиваш на место.
И сава батка, кој ќе се разбудиш, имаш мртво маче у уста и треба само да го испипаш. За мерак. Ајбо изволте јајца, најболи оваа сезона, Супер Софија, Супер Берта, Супер Еба, Супер Тирана исто. И овакво, Мајсторе. изволте, изволите, да. Плава боја за Сакате? фармерки, пејсти број. Нема само 48, али ќе те фати. Шарлатан, ќе ме изботава. И ово, порано се сечам, јајцата ги фарбава само црвени, то захвалјујучи на комунизмот, док денеска може да се најде на тржиште цела лепеза од спектар на бои за јајца и одак. А тоа е захвалјујучи на тоа што на овие демократски процеси са во тек у оваа наша лепа и независна република Македонија на чело со нашиот председател и водач на далеку Ценет Чиро Глигоров. Изволте, дечки, да ме послушам нешто? Батка, Да? пред 2 години у Пријеполе, ти ли му викаше на оној, а што ни спустио човека? Каде? У Пријеполе. Не, ја бев у после поле. Ајде, ако не купуваш, тргни се од тезгата, има и други буштери. И значи демократијата, покрај тоа што се гледа од парламентот, се гледа и од тоа што луѓето на тенане може да се туцат со сите јајца што им се на располагање. И ја и тоа што, пошто не спаѓаме у ниједна партија, ние јајцата ги фарбаме само темно црни и светло белисто. Изволте, Што заборави да Бати, те питам? кажи, ќе купиш? Ти држиш ли јајца? Ја да држам јајца. Бегај мене. Стар виц, нова будала. Изволте, Супер Софија, Супер Ана и Берта и Тирана овде. Добро бе, зашто не ми додаде преска онабо, зашто? Ја шо серувам со тоа следбицата вабо? Не те видов. И шо не ме виде ти, 100 банани тудрива, мојеш пилара комотно дотереш, не тука, лимонатка една. Па јако сум игра баскет, ти си правил со грзот, осмици у пепел, бе. И ти на блокче ова, тука му додав, јас се откривам од овдека, му додаваш у празно. А не тука, на блок, двокорак влагаш тамо, да те фаулира овој. Батка, многу добро прима дугачки лопти. Можда прима дугачки, али не лопти. Ова има. Од тежок сетар изиграва, уместо тука исто на двокорак со фита ово, и место со хорокче цек, ова. Видели ја како? 2 пути отидов у Дапа, 2 коша, цело време игра бек позади повлечен одбрана. Човек ми лечам. Зашто ти лечам? Зашто не видов? И овакото... Ти можеш да збориш се што сакаш, бе, јас сум 2 класи бољи од тебе, бе. Батка, Ој, ти си луд, ти треба да се лечиш, па ти дадов денеска 70 коша, ја рачунав до јуни 85 дадам, и те ова после, ти ќе вика, па ти, јас сум измислил баскет за тебе. За мене, за мене, Лудак, Бог да чува. Со ова водиш овака ти зима, дори ти ми го, а де судите гледа, и ова, па то не те гледа, хорок те задеш, будала една. Абе, 2 класи сум бољи од тебе, 2 класи сум бољи од тебе. абе не се расправите овде бе, горе златна кафана има, ќе седнеме као луѓе бе, ќе се разберете. Ајде бе, нема смисла, ајде. Ајде овде. Ама немој пропутбало. Мајстори, или работа. Фала, амин, од работа не куртулиш да го... Слушај, Кај ви са другите треба да реклама Зудбар Илвес да стиви бе. Нема други, ја во дето сме само. Мајсторе, ај се смениме Чекай, малце уш бе. 5 минути гледаш реклама, снијаме с Урбан Инвест. Баш го гледаш овде.
тело направено ја за сат, ја за два, али се менјаме со ова дето. Прво оно работе, јас одмарам, поспа ја одмарам, оно работе. Ајде, сија да Озбилно, али реков ти. види, воа ти е кавдаречка направија, од Урбан Инвест. Воа нити се абе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати не зезај? Абе, не вике така на да реши секов народ. А воа, што има направено бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови у школи, тротоари, у цели улици прават човеци Ајде. со ово. Лесно се мес пост, можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Ispravedi kord od tapko dob, a de svača zašto baš kod dob. Prezervativ, tako svako dob, hiba potreba od topol dob. Povelete, zavezete se, što će se da pijete, destravete se. Povelete, uverete se, će se dogovoribe, da luđe sme. Star braćet par, paradiva, blat braće par, hiba diva, blada devojka, duti diva, vodivata, iba sliva. Povelete, zavezete se, što će se da pijete, destravete se. Povelete, uverete se, će se dogovoribe, da luđe sme. Беѓа, сопта атена за досопта со доплата и то. Продавам добро очувани, скоро нови муда за бубрези. Млада професорица дава на часови по математика. Менјам долен веш еднаш месечно. Povelete, zavezete se, što će se da pijete, destravete se. Povelete, uverete se, će se dogovorime, da luđe sme. Povelete, soblečete se, samo bez bacuvanje, ćebe boli me. Ladies and gentlemen, трябва да се odmorim.
да. Да, тука добар. Значи прво правиш тажна паќа, па се вртиш према дрвото, па идеш и водиш љубов со него. Драги гледачи, Да, одлично. управо ги видовте изцертите Цртите, од тачно. најдовиот Идеш енглеско-небачко-идиска копродукција филм. Браво. Тој рече наш добачи Одлично. македонски филм. Одлично. И дија се управо за содржината ќе Браво. поразговараме со режисерот господин Френсис Гол Допола. И то, Браво. господин Допола, ќе ве болам ако сакате за содржината кратко. Па, видите, овој филм се вика Љубов, пламен, беси дрво и услучно се работи за еден многу добар филм со дејство и содржина што двајца се заљубуваат еден од друг, доаѓа љубов од страна на дрвото према него и он према дрвото и обратно. Значи, они добро се слагаат, меѓутоа у филмот доаѓаат и други личности и доаѓа до една љубоморна ситуација која што од страна на други типови доаѓа до едно конкретно сечење на дрвото со една изманипулирана и конкретно јасна акција и тука се раѓа едно разочарење од страна на главниот јунак кој што жали за таа една таква ситуација која што е многу тажна и направена у содржината на филмот, пошто он е заљубен у тоа дрво, има нели обратна љубов еден на друг и при тоа од дрвото се прави еден робот и од роботот автоматски се прават неколку мали роботчиња кои што па они другите за адекватна цена ги продаваат на една фирма. Добро. Ето, драги гледачи, тоа би било. Биле паника, ајде телевизија. Драги гледачи, добар ден. Еве по 678 пат се наваѓаме овде на струшките ручеци на поезијата што се денеска победима пасрпка и шприцер, одак вечера исто има од 7 до 9 и данеска ќе проследиме првонаградената поема од поетот лауреат од Бурунди, од неговото изворно име е Алуја Салалович. Иначе то у слободен превод значи човек кој што се качува под дрво, онда ги симења гнездата од птиците, се симења доле и онда ја гази тревата. Тоа е неуобичаено име за наши простори, а тој име му го дал татко му, кој што име се вика Баланович, што уствари значи човек кој што паѓа у несвест на дупе и онда кој ќе стане се понаша као ништо да не се десило. Меѓутим, ја да не должам многу, сега ќе проследите првонаградената песна од истоимениот поет. Мана! Тегет чорапа. О, мана! Ама кажеш мана! Тегет чорапа, о, тегет. Ама не ме стрема! Аз мък! Светло тегет на све иде. Аз мък! Темно тегет за секоја пригода. Аз мък!
A ti, Maro, Maromori, дома седиш Маромори, газиш Ямболи и Укада. Табаните ти се, Маро, мед да лижеш. А од секс, Маромори, абер да се немало. Туцање е најбитна операција у овој празник и причинјава големо задоволство, особено кај помладите. Али со јајца са туцат и постари. Ево, земи да демонстрисаме. Клисар. Се удира така што само со јајцето дък. Ето. И тој што ќе му остане цело јајцето, он е победник и он иде далje. Исто ми се свиđа и то, забораев, има некој мангупи што са со дрвени јајца што овој удара и може да направат пузар, меđutim то ние ги познаваме и одако. Исто ми се свиđа то што многу млади се спират, вака се скупljат пред црквите. Исто, меđutim, го бават попот со јајца, а то уопште не е лепо, никој не го погоди. И управо зато ја дадоведе краток увод и сега ќе ги запитаме ние тука луѓето што са од богослужба да ни кажат малце поопшино уврска со ова. Сметам дека е потребно за јавноста во оваа пригода да се кажи следново. Воедно му е то притиснати од стегите на тоталитаризмот, народот имаше цел само да гаѓа посвещените лица со една боја јајца, само со црвени. Благословен Боже наш! Благодарение на напливите на демократијата и навлегувањето на демократските процеси и на овие наши македонски простори, луѓето почнаа да фрлаат посвещените лица и со различна боја јајца, кажувај ги боите. Плава, Плави јајца, жолта, жолти јајца, зелена зелени јајца и така натаму. и така му натаму јајца. Благословен Боже наш. И треба исто во оваа пригода да се покаже, да се каже и да се потенцира и следново. Благодарение на нашата влада македонска, во овој момент се увезува цел контингент јајца од увоз По 100 денара табла. по 100 денара табла, како што рековте вие пред малку. И сега на општо задоволство народот може да се чука колку што сака за ефтини пари. Благословен Боже наш. И на крај нормално, кога ќе ви кажат Христос воскресе, вие треба да кажете фала такоđe и одак то. Благословен Боже наш. Исправеди горд од тапко доб, а де свача зашто пашко доб, презерватив, тако звако доб, хиба под